Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, ми претставува особено задоволство што денеска во рамките на нашите континуирани активности за драстично подобрување на материјално-техничките и инфраструктурни капацитети на македонската полиција, заедно со моите соработници имавме можност, покрај работната средба со колегите од Одделението за внатрешни работи, односно Единицата за внатрешни работи Карпош и полициската станица, да направиме увид и во реализираните санациско-реконструктивни работи на овој објект во состав на секторот за внатрешни работи Скопје. Многу пати досега сум кажал и овој пат ќе потенцирам дека инфраструктурата на било која институција, пред се во поглед на нејзината материјална и техничка опременост и стандардизираност и човечките ресурси, е суштински предуслов за нејзино ефикасно и квалитетно работење. Динамично тргнавме во процесот на надминување на претходните негативни состојби на овој план со јавно одредена цел да воспоставиме модерни инфраструктурни стандарди на функционирање како на полициските службеници, така и на нивните средства за работа, на нивните објекти и на нивната опременост. Во конкретниот случај, за објектот на ЕВР Карпош, за чија што реконструкција и санација беа издвоени 21 милион денари, средства од буџетот на Министерството, можам да констатирам дека сите планирани градежни и градежно-занатски работи се извршени навремено и квалитетно. При тоа, обновена е старата дотраена кровна конструкција, како и санитарната, водоводната, канализационата и електричната инсталација. Санирана е топлотната инсталација заедно со извршени надворешни и внатрешни столарски и молерофарбарски работи и надворешно фасадирање на објектот. Генерално, во рамките на овие активности, во континуитет кои што се отпочнати уште од 2017 година, веќе стигнавме до бројка над 70 санирани или реконструирани полициски објекти на Министерството за внатрешни работи. Годинава продолжуваме со градежно-реконструктивните активности и на други објекти, за кои што е проценето дека е неопходно тие да бидат санирани, како што е Центарот за обука во Идризово, Одделот за граѓански работи во Македонската радио телевизија, изградбата на новата полициска станица Аеродром при СВР Скопје. Остануваме целосно посветени на нашите зацртани плански активности за севкупно подобрување на стандардите за работа и функционирањето на сите организациони единици при Министерството за внатрешни работи. Ви благодарам.